Индустријата во Македонија губи работници. За само една година бројот на вработени е намален за речиси 3%. Падот е најизразен во рударството, каде бројот на работници е намален за речиси 7%. Намалување има и во преработувачката индустрија, која бележи пад од близу 3%. Мал раст пак има во секторот на енергетика. Според статистиката на Државниот завод, ако се погледне периодот од почетокот на годината, бројот на работници дополнително се намалува, што укажува дека индустријата и понатаму се соочува со притисоци. Бројот на работници во март годинава во однос на истиот период минатата година во секторот рударство и вадење камен се намалил за 6,9%, во секторот преработувачка индустрија за 2,8%, а се зголемил во секторот снабдување со електрична енергија, гас, парија и климатизација за 0,6%. Според главните индустриски групи, бројот на работници во индустријата во март годинава во однос на март изминатата година се намалил во групите енергија за 2,1%, капитални производи за 3,6%, нетрајни производи за широка потрошувачка за 3,4% и интермедијарни производи, освен енергија, за 2,9%, а се зголемил во групата трајни производи за широка потрошувачка за 1%, соопштуваат од Државниот завод за статистика. Инаку, податоците покажуваат дека трендот на намалувањето на бројот на работници во индустријата продолжува. Во првите три месеци од годинава падот дополнително се продлабочува. Останува да се види дали ваквата состојба ќе продолжи и во наредниот период.